За двојно и повеќе е зголемен бројот на заболени од грип во првата недела од оваа година во споредба со последната од 2025-та, информираа денеска од Институтот за јавно здравје. Што се однесува на период помеѓу 29.12 и 4.1.2026 година, во Македонија се пријавени 1725 случаи на групни пријави на заболени од грип или заболувања слични од грип, што е за 2,2 пати повеќе во споредба со претходната недела. Бројот на пријавени лица оваа недела во споредба со истата оваа недела на минатата сезона, кога бројот бил 331, е зголемен за 5,2 пати. Во Штип, вкупно грипосани граѓани во оваа сезона се 172, а во првата недела од 2026-та бројката достигна 60. Ова Штип го става во градовите со таканаречената средна активност на грипот. Средна активност е регистрирана во Скопје, Куманово и во Штип. Најповеќе на удар е возрасната група од 15 до 60 години. Затоа препораката од Институтот до здравите, но и заболени граѓани е следнава. Да избегнуваат колку што е можно, нели, во периодот некакви собири или да престојуваат во простори, молови каде што има голем број на луѓе, да избегнуваат контакт со веќе заболени, доколку се пројават било какви симптоми, особено доколку тие симптоми се докажат, да се остане дома, да не се оди на работа, да не се носат децата во училиште, да не се носат децата кои што покажуваат симптоми во грип. Кога се очекува пикот на сезонскиот грип? Пикот според историските податоци го очекуваме да биде во втората половина на овој месец и во првата половина на месец февруар. Со враќањето на децата во училиште очекуваме дека и бројот на лица кои што ќе бидат заболени со грип или заболување на слични на грип може да биде и зголемен. Дали во вакви услови Институтот за јавно здравје ќе побара мерка за одложување на наставата? Доколку оцениме дека бројките се превисоки, ние можеме да дадеме како препорака да се донесе некаква мерка која што можеби би ја пролонгирала, секако доколку го забележиме тоа ќе превенираме. Во Македонија присутен е грипот од типот А.